Ministarката кажа дека не се отстранети причките за давање мандат и дека останува на ставот од 1 март. Кој е вашиот став понос на ова и што ги преземате по однос на изборот на председател на Собранието? Единствените пречки во овој момент во Република Македонија се токму Ѓорги Иванов и Никола Груевски. Ѓорги Иванов треба да престане со одолговлекување, бидејќи на тој начин го штити Никола Груевски, криминалното раководство, од спроведување на волјата на мнозинството граѓани во оваа држава, а тоа е да се основа една нова реформска европска влада. Што побргу го додели мандатот, бидејќи за тоа нема прочки, толку побргу ќе се стабилизира Република Македонија. Што еве доколку него додели мандатот? Ќе одите ли на избор на претседател на Собранието затоа што и најавивте консултации? Ние најавивме дека во тек на оваа недела ќе извршиме со партиите кои што го претставуваат владиното мнозинство консултации за да се продолжи конститутивната седница на Собранието на Република Македонија. Чим во врска со тоа ќе имаме созреана информација за споделување со јавноста ќе споделиме. А во тек ли се консултации? Кажавме во текот на неделава дека цело време ќе имаме такви тип нешто. После консултациите тогаш ќе водите со предлог до Иванов, еве готово е, значи ќе мораме да ја завршиме конститутивната седница, па потоа ќе предложиме. Значи, иако повторувам, не постојат нити уставни, нити законски, нити било каков друг вид на пречки да се додели мандатот на председателот на Социјалдемократскиот сојуз како би имале мирен трансфер на власта. Имате начелна согласност за председател на Собранието? Консултациите се во тек, ви кажавме. Чим ќе имаме било каква информација, ќе споделиме со јавноста.